Од јануари месец воведуваме зелена нафта за земјоделците во Република Македонија, за поевтино производство. Воведуваме државна социјална пензија за секој граѓанин во Македонија со 64 години, кој нема стаж или нема 15 години стаж, ќе добие државна социјална пензија за достоинствена старост, да не зависи од никој. Најавуваме враќање и на условот за стаж за пензионирање, покрај старост 62 години за жени и 64 за мажи. Ќе може да се пензионираат нашите граѓани со 35 години стаж или 40 години стаж за мажи. Тоа е можност на сите оние кои што имаат стаж, меѓутоа не исполнуваат години на старост, да имаат соодветни примања. За нас од СДСМ, секој граѓанин во Македонија е важен. Секој кај што живее мора да има подеднакви услови за живот. Мора заеднички да се избориме да имаме здрава вода за пиење, да имаме здрава животна средина, за да имаме здрава нација. Затоа што здравјето мора да биде пред се. Здравјето не смееме во ниту еден момент да го мериме со пари и со проценти колку ќе ставиме на сметка. И затоа целата поддршка на владата на Македонија ќе ја добие Мартина да направиме фекални канализации во сите села. Да го изградиме долго очекуваниот здравствен дом овде во Илинден. Да направиме нови детски градинки. Да можеме овие луѓе кои што овде живеат, да останат овде, затоа што Илинден е општина која расте во моментот. Треба тој тренд да го продолжиме, да и помогнеме на Илинден да расте. Да побараме поддршка за нашата Мартина, за листата на советници, да направиме се на 15 октомври да стигне пораката до Скопје, да стигне пораката низ Македонија, дека Илинден е слободен. Тоа го заслужува. 19 за Мартина, 19 за мнозинство во Советот на општина Илинден. Да живее општина Илинден и да живее Македонија. Благодарам.